Во делот на пензиите и за ветувањето од ВМРО-ДПМНЕ видовме и самите дека тоа е една голема лага. ДПМНЕ потврди повторно дека ги излажа пензионерите и дека со нив нема поголеми пензии. ДПМНЕ самите си потврдија дека ги лажат пензионерите. Повлекувањето на изјавата на потпретседателката на ДПМНЕ јавно на телевизија дека не станува збор за ветување за зголемување на пензиите за 5000 денари, туку на рати и до 10 пати, односно по 500 денари, е само уште една потврда на она што го говориме. Со ДПМНЕ нема поголеми пензии. Тоа беше јасно уште на самиот почеток кога го излажаа ова ветување со кое што сакаа да ги манипулираат нашите пензионери. Колку што има бесплатен превоз во Скопје, толку ќе има зголемување на пензиите од страна на ДПМНЕ. Се околу ДПМНЕ е една голема лага и невистина. Пензионерите знаат дека покачување на пензиите има со СДСМ и дека пензиите ќе продолжат да растат само со оваа политичка партија. Вистински и реално, СДСМ веќе ги има зголемено пензиите и тоа за над 5000 денари. Оваа влада, предводена од СДСМ и коалицијата, има донесено методологија за покачување на пензиите два пати во текот на годината, во септември и во март. Во споредба, во времето на ДПМНЕ, СДСМ за 50% ја зголеми минималната пензија и за 50% ја зголеми просечната пензија. Со СДСМ пензиите ќе растат и понатака, реално и значително.